Poštovani gledači, dobroveče. Deneska je 16. mart 2016. godine. Vije ga gledate vestite na KTV. Ispravna je vodata za pijenje od Lukarine i potrebno neizidno prebivanje pred upotreba informirata od Centarot za javno zdravlje vo Kavadarci. Утринските мерења на водата за пиење што ги врши Центарот за јавно здравје покажа исправни параметри на водата за пиење од водоводниот систем Лукар. Ова значи дека состојбата со водата за пиење по заматувањето кое се случи поради обилните врнежи сега е нормализирана. Во водата е присутен резидуален хлор во нормални вредности, што укажува дека дезинфекцијата, односно хлорирањето, е завршено согласно правилникот за квалитет на водата за пиење и нема опасност од секундарно загадување. Нормализирањето на состојбата со водата го потврдуваат и резултатите од бактериолошките анализи на земените мостри, рече доктор Трајче Ризов, специјалист по хигиена од Центарот за јавно здравје. Тој нагласува дека сега водата од водоводниот систем Лукар може слободно да се користи за пиење и забраната за преврување може да се отстрани. Денеска во Кавадарци се оценува кандидатите за полициски службеници. Таму беше Маја Алексовска. Кандидатите за полицајци кои во 2015 година ја започнаа едногодишната обука во Центарот за обука во Идризово, го завршуваат првиот 4-месечен модул од обуката, тематски посветен на областта на заштитата на јавниот ред и мир. Денеска се спроведе полагањето на првиот тест со практична работа од областта на јавниот ред и мир за вкупно 64 кандидати за полици полициски службеници од територијата која ја покрива секторот за ваташе работи Велес. Кандидатите за полициски службеници кои при крајот на изминатата 2015 година ја започнаа својата едногодишна обука во Центарот за обука во Идризово, го завршија првиот модул од обуката, односно модулот за заштита на јавниот ред и мир, кој всушност е 4-месечен модул, односно се состои од 3 месеци теоретска едукација и потоа кандидатите беа упатувани на практична работа во полициските станици од градовите од каде што доаѓа. Значи, за време на обавување на нивната практична работа, истите беа пратени и упатувани за цело време од страна на Вишиот советник за стручно оспособување, како и полициски службеници кои беа во улога на нивни ментори, а на кои всушност заштитата на јавниот ред и мир им е примарна основна работна задача во текот на нивното вршење на службата. Конкретно, кандидатите за полициски службеници ја искусија практичната работа на полицајците преку позорната, патролната служба, службата за интервенција и други служби. Денес, за прв пат, откако е спроведен оваквиот начин на полагање, се спроведува полагање во Кавадарци, каде што полагаат кандидатите за полициски службеници од Кавадарци, Неготино, Демеркапија и околината, вкупно 31 на број, додека на подрачјето на сектора за внатрешни работи Велес, денес полагаат вкупно 64 кандидати. Денес, како што споменав, се спроведува полагањето, односно тестот за мерење компетенции во делот на заштита на јавниот ред и мир во друштво, односно пратени од искусен полициски службеник оценувач. Кандидатите за полициски службеници ќе треба практично на терен да го покажат она што досега го научиле. Денешните оценувачи кои ги оценуваа кандидатите се искусни полициски службеници од сите сектори на Министерството за внатрешни работи кои секојдневно ќе извршуваат работните задачи од областта на јавниот ред и мир. Денеска вршиме оценување на кандидати за полицајци од ПСО од Обшта надлежност Кавадарци за истите да го стекнат истото знаење наше, кое што денеска ние ќе му го пренесиме и мислам дека ќе не задоволат со нашите искуства. До ден денес сите кадри што биле, ние сме оценувачи, сите се веќе во полиција, се надеваме дека и идните слушатели ќе се во полиција. Дарко Трајков од Демиркапија беше еден од кандидатите за полициски службеници кои на терен денеска во Кавадарци ги покажа своите вештини и знаења од едногодишната обука, односно теоретската едукација и теренската работа во секторите за внатрешни работи при Министерството за внатрешни работи. Доаѓам од Демиркапија, значи практикант во 2015-2016 година, значи бевме 3 месеци на пракса во Идризово, значи сега сме практично, значи бевме 15 дена во Демиркапија.
Со денешното полагање кандидатите добиваат поени за стекнати знања кои што понатаму ќе му влијаат за конечната селекција. Од секторот за внатрешни работи веле се надеваат дека сите кандидати од територијата на СВР веле успешно ќе го совладаат теоретскиот и практичниот дел од обуката и ќе бидат дел од редовниот состав на полицијата. За микропредпријатијата од Кавадарци денеска се одржа обука за електронско подготвување на тендерска документација и учество на тендери по електронски пат. Ангел Данов. Со цел поголема конкуренција на тендерите и совладување на електронското аплицирање за јавни набавки, денеска во големата сала на Општина Кавадарци се одржа обука за микропредпријатијата од Кавадарци. Се работи за подолготраен проект на УСАИД кој се реализира од 2012 година. На имплементација на овој проект работат Центарот за граѓанска комуникација од Скопје како лидер организација и Фондацијата за локален развој и демократија, Фокус од Велес и Ехо од Штип. Електронските обуки за јавни набавки се започнати пред 4 години, најпрво за микропредпријатијата од општините во Вардарскиот и Источниот регион во земјава, за да потоа со подршка на УСАИД обуките се спроведуваат во сите општини. Се формирани два регионални центри, едниот во Велес, едниот во Штип, им нуди секојдневна поддршка, асистенција на микропредпријатијата вклучени во нашиот проект на тема јавни набавки. Значи, почнувајќи од пишување на тендерската документација, подготовка на документите, електронската аукција, значи целосно во сите фази од јавните набавки. Денеска сме тука, значи по не знам кој пат во Кавадарци, за да организираме една обука за е-набавки, значи со измените на законот за јавни набавки од оваа година, 2016-та, договорените органи имаат обврска 30% од вкупните спроведени набавки во текот на една календарска година да бидат целосно електронски. Значи, тој број ќе се зголеми во 2017-та и ќе стане 50% и во 2018-та, според законот, имаат обврска договорните органи да спроведуваат целосно електронски постапки. Значи, ние увидовме, но тоа го видоа и општините, еве конкретно и општина Кавадарци, дека економските оператори, односно фирмите, во моментов не се целосно подготвени за овие постапки, заради тоа што досега сите постапки се спроведуваа во хартиена форма и на крај завршуваа само со електронска аукција. Сега во моментов, значи сите, целата постапка практично се спроведува по електронски пат, значи од закажувањето на тендерот практично, па се до поднесувањето на понудата од страна на економските оператори. За тоа треба нели купување на дигитални сертификати, учење на економските оператори како да ги подпишуваат нивните понуди по електронски пат со дигитални сертификати, како истите да ги поднесат, како нели да ја спроведат електронската аукција и се останато нели. Токму заради тоа сме тука во Општина Кавадарци, за да им помогнеме на микропредпријатијата да ја совладаат оваа проблематика, да има што поголем број микропредпријатија пријавено на тендерите, не само на Општина Кавадарци, туку и на сите договорни органи или кои што се ноѓаат во оваа општина, да се зголеми конкуренцијата и секако да дадеме некаков придонес во развој на локалната економија. Во петок и сабота во Кавадарци ќе се одржи земјоделскиот сајм. Организатор е Сдруженијето за промоција на винската култура Винотек од Кавадарци. Земјоделска механизација, заштитни средства и новитети за полесно и поуспешно производство на земјоделски производи уште еднаш ќе бидат представени пред кавадарчани. Во петок и сабота градскиот плоштад ќе биде местото каде ќе се одржи земјоделскиот сајм организиран од Винотек. Организаторот најавува учество на бројни дистрибутери на механизација и препарати, како и одлична можност земјоделците да се запознаат со новините во аграрот. Па ние почнавме со овој сајм земјоделски минатата година и видовме дека има интерес од страна и на дистрибутерите и од страна на земјоделците, така да еве сега ова година по прв пат организираме таков сајм, тој ќе биде земјоделски сајм, ќе биде одржан во Кавадарци на плоштадот на 18 и 19 март ова година. Значи за неколку дена. Овој сајм е една прилика
И тоа ни беше и целта за се тоа што го организираме, да нашите сограѓани, значи земјоделците и тие кои се од хоби бават со земјоделие, да видат со каква опрема, агро опрема, механизација, средства за заштита, средства за наводнување, раседен материјал, ѓубрива, со што располага нашата земја, и тука ќе бидат присутни големите и увозници, дистрибутери и производители на таква опрема, да можат да видат, па ете, тоа им е прилика да се запознаат со можностите, значи да го напредат своето земјоделство, значи и обработката и заштитата на своите производи, да се работи за лозата или за овошјето. Претежно нормално ние сме лозари, па и јас мислам дека тука ќе бидат првенствено застапени такви средства кои се важни за обработка и заштита на лозовите насади. Па еве, интересно е да ви кажам, кога минатата година прв пат го организираме овој сајм, беше овака времето како што и денеска, врнежливо. Меѓутоа, баш интересот и одзивот на заинтересираните, значи не у маса, може би толку луѓе, како што е Панаджур или не знам некој Собир, Гроздобер, значи нема маса, а тоа се повеќе тие, ја како ги викам, кибицери, него беа баш тие кои се заинтересирани за тие производи. И ова година очекувам поголем одзив, за тоа што имаме повратна, значи позитивна повратна информација и од земјоделците и од излагачите. Прибидејќи дека сега очекуваме во април месец да излезе тој најновиот програм ИПАР, значи ќе биде многу интересно да видат луѓето што има на пазарот и ете да аплицираат на сите тие што ги има, значи и Министерството за земјоделие што организира преку агенциите за развој на земјоделието и за финансирање на руралните средини, и овој ИПАР програм кој е секоја година ете е присутен тука на нашиот, во нашата земја, меѓутоа за кој знаеме дека недоволно се искористено од страна на земјоделците. Организираме две интересни предавања. Првото е наменето баш за винарите, привидејќи нашето здружение Винотек е за развој и неговање на винската култура и развој на винарството. Професор Михаил Петков од земјоделскиот факултет во Скопје ќе одржи едно пригодно предавање, местото и улогата на дрвото во производството и чувањето на виното. Значи, многу интересно за нашите винари да дојдат до стручни сознанија, како и на кој начин треба да се и прави виното, значи употреба на, прибедејќи сега е барикот многу модерен, значи на чување на виното во дрвени бурења, барик, така наречен барик бурења, а и обшто за чување за подолг период и прилегом при приправењето на виното. Тоа што има сега тренде и у светот, па гледаме ви кај нас во нашиот крај, да се прават тие барик вина, значи со учество на дрвото. Е, тоа е едно баш интересно предавање, ќе биде одржано на 18, значи во петок, во салата за венчавки во општина Кавадарци, во 13 часот. Така да, ете, тоа е можност сите заинтересирани винари да, ете, да дојдат, значи влезот е бесплатен и да, ете, нешто корисно да слушнат. И второто предавање истиот ден, значи на истото место, само во 18 часот, а тоа е наменето за пчеларите. Ние малку ова година ги кооптировме на сајмот и пчеларите. Ќе дојде професор, еден кој ќе одржи предавање, брзо на баш за прехрана на пчелите и за некои нови достигнувања во пчеларството, што е интересно, нашиот крај има доста индивидуални пчелари, ја не знам колку како се они организирани и здружени, тој податок го немам, меѓутоа, интересно е да дојдат и да слушнат едно така корисно предавање и мислам дека тоа е добро за развојот и на пчеларството. Ние не сме пчелари, али да искористиме овој момент и овој сајм да и овој сегмент го фатиме. Нема пречистена вакцина против дифтерија, тетанус и голема кашлица. Децата кои наполниле 5 години, а не ја примиле, не смеат да се вакцинираат. Ке бидат ревакцинирани во прво одделение. Деталите ги има Милица Младенова.
Нема пречистени вакцини против дифтерија, тетанус се голема кашлица, бидејќи Министерството за здравство не може да ги набави на неколку тендери за набавка на овие вакцини, како што објаснуваат од секторот за превентива. Во Министерството за здравство не се јавил ниту еден производител на вакцини. Од Министерството велат дека фармацевските компании немаат интерес да се јават нови огласи со оглед на малата количина пречистени вакцини која ја набавуваат. За децата што поради здравствената состојба не смеа да ја примаат обичната целуларна вакцина ДТПР, а останале невакцинирани, Комитетот за имунизација при Министерството за здравство донесе неколку упатства како да се вакцинираат согласно задолжителниот календар за имунизација. Оние деца што веќе наполниле 5 години, а не ја примиле ревакцината за ДТПР, не смеа да се вакцинираат со неа. Во упатството на самата целуларна вакцина стои дека штом навршат 5 години не смеа да ја примаат, бидејќи се можни несакани ефекти. За овие деца донесе Исуфме заклучок воопшто да не се боцкаат, туку ревакцина да добијат кога ќе појдат во прво одделение и тоа само за тетанус и дифтерија, а не и за голема кашлица. Тогаш ќе ја примаат и ревакцината за детска парализа, вели доктор Јованка Костовска, државен советник во Министерството за здравство. Таа објаснува дека на комитетот донеле заклучок уште еднаш да се провери листата на деца што не примеле ДТПР вакцина и за оние што нема потреба да примаат пречистена вакцина да се вакцинираат со целуларна. За оние деца пак кои е неопходна, а целуларната вакцина не примиле некоја од дозите во првата година од животот или ревакцината која се дава на 18 месеци, треба да примаат од новите поливалентни вакцини со кои веќе се вакцинираат бебињата. Децата што се на возраст меѓу 4 и 5 години и треба да примаат пречистена ДТПР ревакцина, ќе бидат вакцинирани само против тетанус и дифтерија, вели доктор Костовска. Утре во Неготина ќе се спроведе уште една крводарителска акција. Маја Алексовска. Утре 17 март општинската организација на Црвениот крст Неготино ќе спроведе уште една доброволна крводарителска акција на која ќе може да даруваат сите заинтересирани граѓани од општината и да ја изразат својата хуманост и солидарност преку дарување на крв. Оваа доброволна акција ќе се спроведе во големата сала на општина Неготино. Одговорните во Неготинскиот Црвен крст велат дека секој граѓанин кој ќе се реши да дарува дел од неговата крв, покрај проверката на своето здравје ќе при донеси во зголемувањето на бројот на крвни единици на ниво на цела држава, бидејќи крвта е незаменлив лек и е секојдневно потребна да се спасат и продолжат многу животи. Токму затоа се апелира до граѓаните на општина Неготино да се придружат на оваа доброволна крводарителска акција и да даруваат крв, бидејќи истата може да се случи да не биде потребна на секој од нас. Инаку 17. март е значаен ден за Црвениот крст на Република Македонија, датум кој го одбележува постоењето, дејствувањето, а воедно и успехот на сите волонтери кои овозможија ова организација да обстојува толку време низ годините. 17. март е и денот на крводарителството, а доброволното дарување на крв представува израз на високи етички, хуманитарни и морални вредности. Трето оделенцето од Обштинското основно училиште Димко Тангел Габерот од Ваташа денеска беа во посета на градоначалникот Александар Панов. Таму реализира час по општество и се запознаа со работењето на локалната самоуправа и првиот човек во општината. Информација на Ангел Данов. Кои се надлежностите на градоначалникот, од кога постои општината и колку жители има, дали е лесно да се биде градоначалник и кое образование е потребно? Ова беа само дел од прашањата што ги поставија љубопитните третоделенци од Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габерот во Ваташа до градоначалникот Александар Панов. Добро, имавме многу допирни точки. Пред се, еве, позади сликата за тиквешкото востание и неговиот почеток во Ваташа. За уште многу други точки беа поврзани во делот на наставата со Ваташа и ми причинува посебно задоволство кога децата од Ваташа дознаваат одредени факти кои што се поврзани со Ваташа и мислам дека на тоа се посебно горди. Се обидов, мислам дека успеав да им ја предочам надлежноста и работењето на градоначалникот, советот и администрацијата и да, ете, таа
тоа што им беше нив главна тема на, на учење, да им го приближам уште повеќе и да практично го видат тука во, во моите простори. Благодарност за приемот од градоначалникот искажаа наставниците. Денеска си поминавме многу убаво со учениците, ги проширија своите знаења за историјата и за многу други прашања кои што има потреба да научат нешто повеќе. Инаку оваа ни е нас тема од општество, учење за и проширување на знаењата за градоначалникот и локалната самоуправа и кои се нејзините надлежности. Учениците поставуваа многу прашања и им благодариме на градоначалникот и на локалната самоуправа што денес ни овозможија нашите знаења да ги прошириме и со тоа завршуваме овој наш ден. Учениците задоволни од тоа што можеа да го научат. Ние денеска дојдовме во локална самоуправа во општина Кавадарци. Ја го прашав за како работи општината, ко прашав повеќе за локална самоуправа и он ни раскажа што е потребно да научиме за општество за темата општина. Јас бев во локалната самоуправа кај нашиот градоначалник и тој ни раскажа за темата општина по општество. Многу мала посетеност на македонскиот филм 3 дена во септември, а од 21 до 23 март се прикажува филмот Татко на режисерот Висар Морина. Денеска е последниот ден кога премиерно се прикажува македонскиот игран филм 3 дена во септември на режисерот Даријан Пејовски, за кој во салата на Домот на културата Иван Мазов Климе синоќа регистриравме многу мала посетеност, иако билетите беа по цена само од 80 денари. Ова проекција воедно беше можност да се види еден прекрасен комплетно македонски филм и одличната глума на актерите Ирена Ристич, Камка Тоциновски, Адем Карага, Милица Стојанова и Лајтин Билал. 3 дена во септември е приказна за две комплетно различни жени кои по играта на судбината се приморани да си помагаат една на друга. Бегајќи од своето минато, Марика ја запознава Јана, која патува кон куќето од низиното детство, сместена во изолиран планински крај. Тоа е совршено место за засолниште, се додека не се појави локалниот полицаец Генц, кој ќе поттикне сомнеш за вистинските намери на двете жени. Сите оние кои го пропуштија филмот 3 дена во септември, ќе бидат лишени од едно филмско доживување од најновите случувања од малата македонска филмска продукција. Од понеделник, 21 март, па се до 23 премиерно во Домот на културата, ќе биде прикажан филмот Татко, кој представува копродукција помеѓу Германија, Косово, Македонија и Франција. Всушност, филмот Татко на режисерот Висар Морина премиерно беше прикажан ова година на Интернационалниот филмски фестивал во Карлови Вари и каде ја доби наградата Кристален глобус за најдобра режија. Податокот дека овој филм досега има добиено 6 награди и ќе се прикажува на многу значајни фестивали, нека биде причина повеќе да се види ова интересно филмско остварување кое беше косовски кандидат за номинацијата Оскар за филмот Неанглиско говорно подрачје. Времето утре. Променливо облачно со сончеви периоди и со слаб ветер од југоисточен правец. Кон крајот на денот и во ноќните часови облачноста ќе се намали. Температурата ќе достигне до 11 степен. Почитувани гледачи, информацијата за времето беше последна во ова издание на вестите на КТВ. Благодарам на вниманието. Имајте пријатни минути со програмските содржини на оваа телевизија. Oh,